I am representing the Art of Living Foundation. I am from India. Я сум с вами Вай Шамбаен. Тука ја представувам фундацијата Art of Living. И сум тука за да го расширам знаењето за јогата и за спиритуалност. Тука сум за да посочам на луѓето како да живеат живот без стрес. Само доколку имаме свесност за самите себе, само на тој начин може да живееме живот без стрес. Например, нашиот живот постојано шета во минатото и во иднината. Дали сме свесни за тоа? Поред тоа, доколку сме свесни за она што се случува во нашиот живот, на тој начин може да управуваме со нашиот живот добро и убаво. Поред тоа, јогата е она што прави ние да чувствуваме хармонија во нашето тело, да живееме живот без стрес. Секако во Art of Living ние на нашите семинари учиме како да се справуваат луѓето со стрес и тоа исто така беше објавено од многу познати светски универзитети во светот, каде што артиклите се достапни и може да го проверите на Google истото, кое се нарекува науката на здивот.